Лани во просек секој ученик од средното текстилно во Штип на часови не бил половина месец. Отсуствата не им ги оправдал никој, покажува извештајот за работата на ово училиште. Според него, само лани, 95 ученици, колку што има вкупно во сите 4 години, направиле 25.750 изостаноци, од кои 9930 се неоправдани или по 105 по ученик. Во меѓувреме, средниот успех на учениците е едвај 2,50, што е најмалку од сите средни училишта во општината. Ситуацијата која алармира на сериозни проблеми со поведението, дисциплината и работата на ово училиште. На ниво на општина, вкупно 2354 ученици во штипските средни училишта направиле 24.235 неоправдани изостаноци или во просек 10 по ученик. По училиштата состојбата изгледа вака: средно текстилно 105 по ученик, Коле Нихтенин 9,6, медицинско 5,2 и гимназија 3,7 по ученик. Бегство од часови имало и ќе има, но што училиштата превземаат нивниот број да се намали? Имаме постојана тенденција на намалување на изостаноци, на педагошките мерки и тоа е постигнато единствено со комуникација добра со родителите и со учениците и добро поставување на работите помеѓу наставниците и учениците. Исклучок од правилото е Штипската гимназија, каде во последните 3 години бројот на неоправдани е намален од 3080 на 2560, а успехот на учениците е зголемен од 4 на 4,20. Можам да кажам дека тоа се должи на целокупното ангажирање на наставниците, на одговорноста на учениците и на постигнувањето на високо респектирани резултати, кои што е цел и на нашата, едноставно тоа е нашата визија, да се биде столп на образованието на град Штип и во Република Македонија. Податоците за бројот на изостаноци во повеќето училишта се алармантни, состојба која бара итно превземање на соодветни мерки.